Добро вечер за моите и нашите драги гости, панелистката и панелистите за вечерва. Се разбира, веројатно е многу рано да се даваат конечни судови и оценки кои се однесуваат на резултатите, но секако ни оддалеку не е рано да се проговори за тоа што видовме, што доживеавме во текот на денешниот ден. Се разбира во контекст и на целиот процес, целиот изборен процес. Со мене вечерва се Сандра Гавриловска, правна експертка, соработничка на Цивил, адвокатка, доктор Сашо Ордановски, политички аналитичар, универзитетски професор, и Драган Зелич, светски познат експерт за изборно наблюдување од нашите пријателки и пријатели во ГОНГ, Хрватска, граѓани организирано надгледају гласување, како што гласи нивната кратенка. Би сакал да започнам од Сандра, која е најблиску до мене, која би сакал да ја замолам да даде една обшта оценка на целиот процес, се разбира со поглед на денешниот ден од незин правен аспект. Благодарам, Чабер. Од добиените информации во текот на денешниот ден, и тоа од најголем дел од наблюдувачите кои што се на терен, може да се извлече заклучок за кршење на избирачки молк, за подкупи и притисоци врз гласачко тело и нарушување на тајноста на гласањето. Она што сепак најмногу го обележа денешниот изборен ден е фактот дека голем број на граѓани не успеа да го остварат своето гласачко право, односно, како што кажа и во Државната изборна комисија, истите не биле, ги немало во избирачкиот список. Според тоа, мојот впечаток е од денешниот ден дека сепак и на овие избори останаа проблемите со неажурираните податоци во избирачкиот список, како и со агитирањето и подкупот на гласачите кои што се провејуваат низ изборните процеси во Македонија веќе повеќе години. И сметам дека независно од изборниот резултат, во следниот период ќе мора да се побара одговорност од сите учесници во изборниот процес, кои на било кој начин ги прекршиле изборните правила и прописи и придонеле или овозможиле да се случат ваквите изборни нерегуларности кои секако ќе бидат утврдени од страна на надлежните органи. Од аспект на политичките состојби и процеси во Македонија, како можеме да го оцениме денешниот ден, дали тоа е последица на сето тоа што беше предходно, или е прв ден од некоја нова фаза во криза, или двете заедно? Како од политички аспект би можеле да го процениме овој процес и денешниот ден? Значи, прво, ние кога се одлучи да се оди на избори, знаевме дека овие избори не ба видат како, што се вика, по книга правени, бидејќи ние знаеме дека државата е деконструирана долг низ години и дека она точно во изборните процеси е доведена, беше доведена до едно ниво да практично не е во состојба да спроведе демократски фер избори. Тоа имавме прилика да го видиме во многу детали, особено низ прислушкуваните разговори. Од друга страна, ние гледаме и мислам дека и дел од овие бројни, да кажам, сепак помали инциденти, осен ако ги исклучам овие случаи на луѓе кои не можеле да гласаат, а тоа ќе треба на крајот сепак да се види колку се тие, бидејќи се работи, колку што јас разбирам, барем за стотици луѓе, не знам дали се и илјадници во прашање, осе стотици, тоа секако мора да се расчисти. Но, знаете како, може би за прв пат после подолго време, мислам дека и Џабир тоа го кажа, ние имавме сепак една полициска структура која што се грижеше за колку толку правилно изведување на изборите. Затоа имаме веројатно и повеќе инциденти, бидејќи сега тие се пријавуваат, сега на нив се реагира, имавме дури приведување и така натаму, што порано воопшто не се случуваше. Ние знаеме дека на владеачката партија главната структура за местењето на изборите всушност било МВР.
Сега кога веќе тоа се невозможи барем до еден степен, гледаме дека тоа дава еден друг резултат. Мене ми е многу драго што заврши се без некакви големи инциденти. Второ, очигледна е зголемената излезност и таа ќе се брои, ми се чини дека во споредба со предходните и предпредходните 2011-2014 ние можна да имаме меѓу 100 и 150 илјади повеќе гласачи, што е секако го дига кредибилитетот и легитимитетот на резултатов како и да биде тој. И мислам дека тоа пак говори исто така и за една, како да кажем, за една референдумска подготвеност на граѓаните, разбирање дека се работи за историски момент и подготвеност да се излези, да се даде својот глас за, за некојот понудите. Во една ваша предходна анализа за Цивил, во рамките на проектот Напред, ние слушнавме еден став во кој кога има висока излезност и кога неопределените гласачи се појавуваат на гласачките места, тоа обично значи гласање за опозицијата. Дали тоа и во Македонија можеме да го очекуваме? Еве, може би е малку деликатно да се прогнозира еден час, два пред да се видат првичните резултати. Во принцип не се бавам со прогнози за нешто што ќе се знае за два саат. Значи, тоа обично не влегува во тоа. Во теоријата тоа е така. Зголемената излезност во принцип значи повеќе гласови за опозицијата според некакви искуства многу деценијски предходно. Меѓутоа, не заборавајте, Македонија сепак во една крајно нередовна обштествена, политичка, социјална, ако сакате, ситуација и многу тешко е да се прават прогнози. Ја затоа и предупредував, меѓу другото, и преко анализите во Цивил, дека анкетите не треба да се земаат здраво за готово. Бидејќи, видите, ние до пред 2-3 дена, до последниот ден кога можеше се да објавуваат анкетите, имавме меѓу 30 и 40 насто од луѓето кои викаат, не ви кажуваме за кого ќе гласаме и дали ќе гласаме. Да. Каква анкета правите вие со некаква доверливост, не знам како висока, кога една третина од гласачите ви велат дека не сакаат да кажат дали ќе гласат и за кого ќе гласат. Така што, добро е да гледам дека од ова што одгледав после затварањето на изборниот процес, сите партии се согласни дека денот поминал добро. Мислам дека сите одат кон тоа да ги прифатат резултатите. И мислам дека на крајот на криштата тие резултати ќе го покажат со еден висок степен на излезност расположението на граѓаните. Не заборавајте дека излезност која во Македонија може да биде околу 65-70%, фактички е многу повисока. Бидејќи тие 60-70% се мерат на вкупниот изборен список, а не на оние кои што се физички присутни за да гласаат. А бидејќи Македонија стотици илјади луѓе заминаа од изборниот список да во странство, практично ние имаме многу висока излезност, баш онака историско референдумска излезност за тоа, така што мислам дека тоа ќе ги прави уште покредибилни изборите. Да се надеваме дека поголемиот број од тие луѓе што излегува се вистински живи луѓе, а не фантоми како што стравувавме и врз основа на индикациите во претходниот период. Сакам само да подсетам дека ние сме активни онлайн и дека Твитер и Фейсбук заедницата исто така може да поставува прашања. Ве молам, колешки и колеги, доколку забележите некое прашање од онлайн заедницата, а се разбира и од вас присутни во оваа просторија, да ни доставите лифче со прашање, како што тоа нели е пракса и од предходниот состав на парламентот. Тука би сакал да предам на нашиот драг другар и уважен гостин Драган Зелич, кој ни доаѓа од ГОНГ и кој од аспект на една експертиза, едно широко искуство во изборното наблюдување на повеќе континенти на оваа земјена топка, дали би можел да даде една своја обшта оценка за тоа што виде овие денови откако дојде во експертска поддршка на Цивил? При свега, добро вече свима, и ја се испричувам што ќе причати хрватски, веројатно ќе ме разумети, але ја нешто разбирам македонског. Најме, прво треба честитати свим граѓанкама и граѓанима Македонија на овим важним изборима. Дакле, након те политичке кризе, након годинама, те политичке гњаваже, напокон се успело доќи до некаких минимални стандарда за одржавање
izbora i stvarno evo čestitke na tako velikoj izlaznosti, ali ja bih isto čestitao vama civilu i svim drugim udrugama koje su promatrale izbore, to i nije lak posao, posebno u ovakvim uvjetima. Čestitke vašim promatračima koji su obavili vrlo važan i odgovoran posao, zadatak da izvještavaju javnost o nepravilnostima koje su se danas događale. Većina građana je mogla ostvariti svoje biračko pravo danas, u ovakvim ili onakvim uvjetima, o tom se da pričati. Međutim, ozbiljnu sjenu na izborni proces, negativnu sjenu, bacaju slučajevi gdje građani Makedonije, određeni građani, na stotine, možda na tisuće, nisu mogli ostvariti svoje ustavom zajamčeno biračko pravo. Znači, ja mogu glasati, a vi ne možete glasati. Dakle, nismo u ravnopravnoj poziciji. Ne treba zaboraviti da je Makedonija zemlja kandidatkinja za ulazak u Europsku uniju. U jednoj zemlji kandidatkinji ovakve stvari se ne bi smjelo događati. To treba jasno i glasno reći. Te stvari se ne događaju po inerciji. Dakle, postoje osobe i institucije kojima je to posao da rade, da osiguraju svakom građaninu Makedonije da glasa. To se danas nije dogodilo, nažalost. I ja se ne mogu, nažalost, oteti dojmu da se radi o tehničkim pogreškama. Nevjerojatno je da su se fantomi trebali brisati, očito se fantomi svi nisu izbrisali, ali su se izbrisali oni građani, pravi, zdravi, koji su trebali danas glasati, htjeli su glasati, nije ih bilo strah, htjeli su obaviti svoju građansku dužnost i nisu mogli glasati. Naravno, događaju se greške, neko će reći. Međutim, kad se dogodi greška, onda se ljudima treba omogućiti, treba pronaći način da mogu glasati. Vidjeli smo danas da su se izdavale lične karte. Ok, ako građani imaju pravo na izdavanje lične karte, treba im se izdati lična karta. Međutim, nevjerojatno je, ponavljam, da se građanima koji nisu fantomi nije omogućilo da glasaju. U Hrvatskoj, kada niste u popisu birača, na izborni dan odete u ured za opću upravu i dobijete potvrdu. I s tom potvrdom se vratite i glasate. Nevjerojatno mi je, ponavljam, zašto se to danas u Makedoniji nije dogodilo. Ja se ne mogu oteti od dojmu da se tu radi o politički motiviranim akcijama. Nije bilo dovoljno političke volje da se uredi popise birača. To nije znanstvena fantastika, to se moglo napraviti i ne znam koji su bili razlozi da su danas građani, mnogi građani ostali bez svog prava na glasanje. Blagodaram za ova glasna i jasna poraka i ocenka koja впрочем nije spodelihme vo повеќе онлайн настапи кои ги имавме во текот на денот и со кои се согласуваат на вистина огромен број луѓе кои се јавија на нашите 7 телефонски линии кои беа отворени од 6 часот утринава па до овој момент. Дали би можеле да се вратиме малку во доменот на правното? Дали и политичкото? Дали во, и тоа е најверојатно прашање во комбинација за Сашо и Сандра. Дали мислите дека има политичка волја за да се најдат одговорните и тие соодветно да одговараат пред законите на Република Македонија? Што мислите дека ќе се случи во наредниот период, особено имајќи предвид дека имаме за среќа една институција правна во доменот на правдата која функционира, тоа е специјалното јавно обвинителство, кое е изворедно популарно и кое гледаме дека е пример за тоа како треба една институција да функционира, но дали тоа и ќе се случи во наредниот период? Хипотетички, да. Предпоставка е дека би требало да се случи, односно, како што и предходно реков, ќе треба да се смогнат, да се соберат сили и одговорните од сите институции да сносат одговорност за денешните изборни нерегуларности, секој во својот домен. Не би требало да се остави повторно, како и во изминатите изборни години, тие нерегуларности да останат незабележани и на крајот на денот неказнати. А во однос на политичката волја за тоа,
Сметам дека таа политичка волја требаше да биде изразена многу повеќе пред изборите, за овие прашања да се решат предходно, како не би имале сега ситуација да немаме опција незапишан граѓанин да може да го оствари своето право на глас. А дали имаме навистина услови за политичко? Мислам, да се разбереме денеска, Македонија одлучува дали ќе биде правна држава или ќе продолжи да биде само политичка држава, во кој што правото не важи за сите подеднакво. Ако добиеме резултати кои што ќе овозможат да досегашната структура продолжи да владее на еден или на друг начин, нема да се случи тоа. Дури мислам дека и ќе ретерираме во одредени веќе започнати процеси, вклучувајќи го и специјалното јавно обвинителство. Ја во таа смисла не сум преголем оптимист. Ако се случи да дојде до промена на политичката гарнитура, тогаш првата работа со која мора да се зафатиме е реконструкција на правната држава. И таа секако ќе подразбере, меѓу другото, и изборниот процес да конечно се, и ова што го говори колегата од Хрватска, значи да се тој така нареди за да може да се предвидат сите околности, да се даде, да се овозможи правото да сите граѓани гласаат. Но да немаме никакви дилеми, значи ако продолжи да владе оваа власт која беше до сега, ништо од тоа нема да се направи, дури мислам дека и ќе имаме ретерирање. Но тоа па од друга страна ќе значи дека веројатно во таа смисла едно големо мнозинство, не големо мнозинство, некакво мнозинство од гласачите им даваат доверба, им даваат можност повторно да бидат над законот. Значи, мојот впечаток политички е дека без разлика што кога ги прашувате луѓето на анкета на избирачки места, сите велат гласаме за подобар живот, гласаме за повеќе работа, младите да се вратат и така натаму. Во суштина, денеска се гласа за тоа дали некој ќе продолжи да биде над законот или законите ќе важат за сите исто. И тоа ние ќе го видиме, мислам дека до полноќ ќе го знаеме новиот распоред и потоа соодветно на тоа ќе видиме како ќе се. Значи јас не сум воопшто оптимист ако остане истата структура дека таа ќе се зафати со напротив, они ги направија ми се чини сите подготовки да дури и да се случи да се менува владеачката структура во Македонија, веќе направија подготовки во судскиот систем, избор на суди, избор на председатели, едно, друго, трето, пето, да на што подолго остане таа сива зона на правото во Македонија. Така што само со некаква промена на власта можеме да отвориме сега на вистина реални некакви процеси во кои што ќе го доуредиме системот, кој што дојдовме до кризата заради нефункционирање на правниот систем. Без оглед на тоа што ќе се случи за неколку часа од како ќе имаме барем првични резултати од тоа кој е победник во оваа изборна трка која сепак се истера до крај без оглед на сите препреки на кои најде самиот процес, што би било според тебе, Драгане, првата работа со која треба се зафати општеството и системот во поглед на изборите и во поглед на целокупната слика, она како што ја знаеш и ја доживуваш ти? Македонија чека велики посао у средживању изборног законодавства и пописа бирача, како што Хрватско чека посао баш око изборног законодавства. Ми смо имали проблема с пописима бирача, сад е пуно боље стање и ту се могу пренети некаква знања и искуства у том дијелу и нова влада ќе морати прионити у том послу, ако жели да има правну државу, као што е на почетку речено. Постоја на изрека да е најлакше ловити у мутном. Дакле, ви уопче не морате уредити пописе бирача, ал ќе онда нетко ловити у мутном. И оно, да се врати на предходну тему, ако поединим изборним единицама вечерес буде тесен резултат, ќе може одлучивати неколико стотина гласова, што е врло изгледно, нетко ќе се моќи питати дали можда данас луѓи кои нису могли гласати су можда могли одлучити резултате и победника у тим изборним единицама. То ќе се поставити најнормалније питање. Оно што мене изненаджује неугодно е, дакле, та шутња институција, то су ти Џабире веќе споминјао раније, дакле, посебно државне изборне комисије, дакле, они се праве као да то није нихова игра, као да они у том не судјелују, али не сваќају колико е важно да се огласе, да бар нешто кажу,
kako bi, kako javnost ne bi u potpunosti izgubila povjerenje u izborni proces. Povjerenje u izborni proces je jedna od najvažnijih stvari. Dakle, ako građani nemaju povjerenje u izborni proces, u izborni rezultat, onda se, dakle, ruši cijela ta arhitektura političkog sustava. Dakle, onda ćemo sve sumnjati. Ovdje ste imali na dijelu Makedoniji zadnjih godina, ja ću biti blag pa ću reći, samo jaku vlast. Dakle, koja je bila dosta prisutna u mnogim institucijama koje su trebale biti nezavisne. I posljedica toga je taj strah koji se javio kod dijela građana. I ja mislim da je to obilježje ovih izbora, jedno važnih obilježja ovih izbora. Gdje građani, ja potpuno razumijem taj strah građana, dakle gdje se oni boje, ako ih neko nazove i kaže, ej, jesi glasao, a ja doma sjedim i možda ne želim glasati ni za kog, a sutra se onda bojim hoću li izgubiti ja svoj posao, hoće li mi supruga izgubiti posao ili netko od rodbine, jer to nisu ugodne situacije u najmanju ruku. I ja dok sam bio tu osjetio sam, dakle, tu djelomičnu atmosferu straha, tamo gdje je strah ne postoji demokracija. Da se razumijemo, ni Makedonija je jedini slučaj. U Hrvatskoj mi na lokalnim izborima imamo slučaje gdje se ljudi boje lokalnih šerifa, hoće li glasati ovako ili onako. Protiv tog se svi morate boriti, posebno, evo tu veliki doprinos daju organizacije civilnog društva poput Civila, Mosta i drugih udruga, a evo vidim i mediji su se malo oslobodili. Dakle, treća stvar je sloboda medija, ali to je jedna od posljednjih tema. I ja se nadam da će ovdje mediji shvatiti koliko je važna njihova uloga, koliko je njihova pozicija čvrsta, da zauzmu tu poziciju, da se odupru političkim pritiscima i da postavljaju neke demokratske standarde u ovoj zemlji. Jedan moment, imam jedno prašanje ili komentar može bi od online zajednica, tako je moj drag kolega Petrit Kenija dostavi. Da, koji ti odgovara za fantomite? Deneska ti je glasa. Na vistina, spored izveštajite od nabljuduvačite na Civil i na Gong na teren od deneska, dojdovme do poveće indikaciji za to, i to je jedan slučaj potvrden, deka jedan fantomski glasač glasal, znači neko je glasal u njegovo ime. Vo jedan slučaj imaše jedan glasač koji dođa na svoje to glasačko mjesto, se utvrdio je kao neglasal, ne li spored uve lampata, međutoa njegovo to ime bilo zaokruženo i isto tako se utvrdi da ima četiri lica počinjati lica koji navodno glasale vo, odnosno se zabeleženi vo izbirački od spisok evidencijata na izbirački od odbor deka glasale. To znači deka imame takvi slučaj. Koji ti odgovara za fantom? Čovjek, pa nije to, mislim, pak se vraćame na ista ta tema u izvesna smisla. Ako produživa vlast da vlade zaradi izbornih rezultati, niko nema da odgovara. Ako dojde do promjena na vlast, prvo nije imame veće seriozne istrage od specijalno to javno obiteljstvo koji tok mu so toa se zanimava. Već i tija ne se sega izmisleni fantomi. Metodologijata i mehanikata kako je to pravilno, ovdje je etablirano na nivo na sistemski kriminal. I nije, se nadavam, i poslije izborite će produžime su taja istraga da se vidi kako se kršeni izborite i koliko ljudje se vleze iz toga i tako na to. Inako, ne je problem za državne izborne komisije i za istražni organi da napravat forenzika za to kako ne, mrtvi možda glasati i kako neko je dva pati glasao. Znači, to ja mislim u normalni državi je rabota vjerovatno ne poveće od nekoliko dena na istražni organi da se to sankcionira. Prašanje to je, od pravan aspekt to je prosto. Da, na kraju, kako da vi kažem, to je kako i sekoj kriminal. To je inako težok kriminal. Međutom, da ne budeme naivni, ako prodlži ova vlast, ne verujem deka opozicijata se vpuštila vo toj tip na... Vidite, ja pak ti kažem ono što go povturujem so meseci. Makedonija je vo jedna isključitelno redka situacija da zaradi tija stotici i iljadnici prisluškuvani razgovori. Nije imame precizna forenzika kako je kršen zakonot. Znači, nije ne pretpostavuvame, nije imame toliko silni indiciji da nije možemo da go rekonstruirame sistemot na zloupotrebi.
И тоа нема таква држава во светот, може и на други места се прислушува, но кога таа афера ќе експлодира во оваа количина, вие можете точно да исцртате мапата, па затоа ние знаеме дека вториот спрат на МВР бил за покажување, а третиот спрат е МВРО. Да, третиот спрат бил партискиот штаб на целата изборна операција. Така што тоа е во тек. Затоа ми се чини дека до сега, ја ако не се лажам, до сега има негде околу 127 кривични пријави за тоа. Сите тие се над 3 години затвор, сите тие се сериозни криминали. Ако се случи промена на власта, тоа ќе се процесуира и точно ќе се види. Затоа што за да некој фантомски гласа, значи мора да има две лични карти, мора да има во системот како е уфрлен, да не дојде до конфликт. Зашто системот молчи? Бидејќи ние прв пат имаме фотографии. А системот би морал да пријави конфликт на две фотографии исти, затоа што он може да има различни, ама мора со фотографите да биде исти. Значи некој ако тоа го коригирал, се тоа се диагностицијал во тој език. Институционална одговорност. Да, нема тука, нема граѓански организации за тоа, си има обвинител, си има... Одговорност е во рамките на институциите, значи Државната изборна комисија, МВР и секако членовите на избирачките одбори, кои што дозволиле да се изврши таква манипулација. Драган? Да, тој, мислим, јасна ствар. Државна изборна комисија е одговорна за пописе бирача, може да сурадњи со Министарството внутарњих послова. И во оваквој ситуација где ДИК не нуди никакво објашњење, не нуди решења, така сакрио се у некаку мишију рупу, у најмању рупу би било би политички пристојно и одговорно понудит своје мандати на располагање, да не говоримо о оставци. Dakle, ovdje se radi o vrlo ozbiljnim stvarima. Dakle, nije da vam je neko uskratio nekako pravo. Dakle, ovdje se radi o temeljnim ustavnim pravima koji su temelj demokracije. Dakle, to nije mala stvar. Tuka bi sakal da se nadovrzam i da podsjetam na jedan del od izlaganjeto na Aleksandar Novakovski, inače поранешен председател на Државната изборна комисија, предходно член на Државната изборна комисија и кој на 21. ноември на конференцијата на Цивил за слободни избори, на која беа поканети сите политички партии, меѓу тоа само еден дел од нив се одзва, кој подсети дека во историјата на независна Македонија овој состав на Државната изборна комисија има имено законски највисоки ингеренции во изборниот процес. Ингеренции кои во ниједен момент според Новаковски, меѓутоа и според многу други експерти и според оценките на Сашово дело да анализите за Цивил, не ги искористија во ниједен момент. Токму тоа се надоврзува и на оваа констатација на Драган. Јас би сакал само уште еден коментар кој доаѓа од онлайн заедницата, Твитер или Фейсбук, вашиот коментар за деца што агитирале во основното училиште браќа Рамизи Хамид во Шуто Ризари денеска. Воопшто можеме тоа го прошириме и на злоупотребата на децата во предизборната кампања, воопшто нешто што ние регистриравме во над 20 случаи од 20 различни општини во Република Македонија во трите недели во предизборната кампања. Што ќе кажете за деца кои агитираат на ден на гласање кршат изборите? Дакле, колку сам пратио, не само да се данас деца била уклучена во кампања, нажалост, него се тоа догаѓало во предизборном раздоблју, то е за сваку осуду. То говори о странкама кои су толико јадне, ја бих рекао, да у било где у свету, у било кој земја, не само Македонија, да то говорим и у Хрватској, да се спушта на толико ниске разине да користе децу у кампањи. Dakle, to je za svaku osudu i dobro je da ste vi to osudili, da se o tome govorilo. U Hrvatskoj kada se takve stvari događaju, a događaju se, nažalost, i dalje, automatski reagira pravobraniteljica za djecu. Ja ne znam da li vi u Makedoniji imate ombudsmana za djecu, ali postoje neki drugi ombudsmani. Ok je da udruge reagiraju, da mediji to prenose, ali zašto imamo institucije? Dakle, te institucije plaćaju makedonski državljani, makedonski građani. Dakle, te institucije bi trebale isto tako javiti se i javno osuditi takve stvari. Pa se možda na sljedećim izborima to više ne bi događalo. Ja ćemo bi sakl samo da dodanem nešto, vidite. I ovo izboren proces pokažuje deka, osobene među romskoto naselenije u Makedonije, koje ne je mala glasačka
да кажам, база, далеко, се прават на вистина може би најгрубите манипулации од манипулациите на кои инаку сме навикнале во сите. А ние, видите, тоа не може да се реши само со изборен ден и со изборни правила. Значи, тоа е сепак еден политички, обштествен, социјален проблем кој го носиме како обштество. Ние дозволивме одредени бандити да се бават со креирање на политика која ќе ги представува ромите. А ромите се една чувствителна социјална обштествена структура која што, знаете како, живеат во услови кои сите ми се познати, тие се поранливи во смисла на некаква понуда за одредена политичка манипулација и така натаму. Сакам да кажам, значи, едно е ова што сите ќе се согласиме како тоа изборно треба да се реагира. Ние, за жал, после деценија, после ромска деценија, после, не знам, министри роми во владата, после, ајде да не ги спомнувам по име овие разноразни, после Тукала општина кои имат, ние не успеваме да придвижиме на потребно ниво таа популација во секоја смисла, затоа што на крајот политичката позиција нивна е наврвотна, да кажем, на некаков интерес. Таму имаме обштествени, образовни, здравствени, социјални проблеми кои не се решаваат на изборен ден. Точно така. И затоа се они на крајот потоа лесен плен за разноразни мешетари кои што ќе дојдат и зајаве, слушам се, растораја дрва, некни во кавадарци се фатени како ги платјаат, па ги се молам се, ајде не ги спомнуваме, нема смисла кои се нивните предводници и кои учествуваат. Точно така. Бандити. Така што, како да ви кажем, но сакам да кажам, на тоа, ако се случи промена на власт во Македонија, стварно мора посебно да се направи една државна, стратешка некаква иницијатива да се интервенира во таа заедница. За да потоа не се чудиме на изборен ден зашто се случуваат овие работи. Сакам на ова да се надоврзам и на уште еден проект кој го водеше Цивил повторно во еден изборен контекст, а тоа е проектот кој се однесуваше на ветувањата и злоупотребите во доменот на социјалната правда, каде што во нашето истражување дојдовме до навистина тажни заклучоци кои се однесуваат на тешките злоупотреби токму на социјално најранливите категории на граѓанки и граѓани во земјата во изборен контекст и дека тие се ставени во меѓуреме. Нема подобра дефиниција, нема подобра дефиниција од Гордана Јанковска. За уши ќе ги фатиме, ќе ги. Точно така. Тоа ти покажува комплетно еден политички период кој проблем. Сашо, што ако не се смени политичката гарнитура како што ја нарече пар пати во твојот настап вечерва? Што ако не се смени оваа гарнитура? Што? Значи, Македонија ќе продолжи да оди во еден правец кој ќе биде уште по, да кажам, како да кажам, не сакам да кажам погрешен, туку ќе биде секако непродуктивен, бидејќи видите оваа гарнитура е тотално истрошена. Значи, она не е без разлика дали ќе добие, дали нема да добие поддршка од гласачите, она е реално повеќе во клучните области. Сакате здравство, образование, економија, незините идеи се истрошени. А таа не е во состојба да прави нагли заврти, да излегува се со нови политики. Тоа значи дека ќе продолжи, предпоставувам, прво еден бран на иселување од Македонија, бидејќи реално вие имате особено меѓу младите едно ниво на незадоволство кое што ќе го видите во наредните месеци како ќе се фактуира. Второ, ќе продолжи едно задолжување на земјата за погрешни цели кое што ќе не исцрпува, ќе не. Тоа од друга страна, ако не се смени гарнитурата, очигледно добива поддршка од гласачите. И ние ќе продолжиме да пропаѓаме во една политичка и економска криза која само ќе биде полоша за известен период. Тој период дали ќе биде година, две, дали ќе биде месеци, не знам, но не е тешко да се предвиди. Предпоставувам дека граѓанскиот свет ќе продолжи да се бори толку колку што може. Разочарувањата ќе бидат големи, ова трае премногу долго, луѓето се исцрпени, значи нема околу тоа дилема, никој од нас не е. Но сакам да ви кажам нешто друго, видите, на крајот на краиштата, ако не дојде до промена,
ние ќе го продолжиме да го правиме она што сме го правили до сега, бидејќи се години опрашање. Ако дојде до промена, таа ќе биде понепријатна за овие кои што се навикнаа на еден друг начин на живот. Точно така. Тие сега ќе биде ставени во ситуација да се преиспитаат сеа понатаму што правиме. Но цивил ќе биде секогаш тука да ги брани човековите права и слободи и на оние кои се во притвор или во затвор. Се разбира, тука би сакал да привршиме со уште по една, доколку имате завршна порака, повели Драган. Да, ево, таман ми е дошла ова завршна порака на претходно што е речено. Дакле, уколико нова власт, било или бивша, садашња, нека треќа, небитно, не буде тела радити промени, не буде тела радити на развоју земје, остаќе ту притисак граѓана, дакле, организација цивилно друштво, поединих медија кои ќе узети своју слободу и притискаќе и то не исклучува и улицу, да се разумиемо. Ако, дакле, ако вас ми на лијеп начин упозоравамо, нудимо вам решења чак, кажемо, луѓе, ово не валја, ово требате овако решити и ви не слушате, онда идемо на улицу, па ќемо видеть како ќе тамо бити. На, то е исто демократско средство, наравно, мирним путем, али ту исто има нијанси. Ја ќе само речи хрватски пример, дакле, ми смо имали ХДЗ годинама на власти, па смо имали СДП, душе мало мањи број година, па се луѓе сватили да и ХДЗ и СДП, дакле, разочарали се у те велике странке. Па се онда појавили нови играчи, од Моста, Живог Зида, тако да не исклучено, дакле, тоа е порука двема главним политичким странкам во Македонија, да се изволе тргнути, да свате озбилено демокрацију, да озбилено свате слободу медија, да штите те вредности, да промичу демокрацију, а не да угрожавају ту демокрацију. То се првенствено носи на странку на власти. Јер ќе доќи нови играчи, и то е исто демокрација, и узети дио бирачко тела, и ево, ја мислам да ќе се то може да има кереме догодите. Мојата прогноза е малку по-песимистична во таа смисла. Ако се случи да не дојде до промена на гарнитурата на власт, тоа значи дека луѓето кои што гласаат во таква бројка за да овозможат да продолжи овој тип на власт, заправо имаат изгубено надеж во демократијата како таква. Така што ова нема да биде давање поддршка превасходно, него ќе биде давање неподдршка за демократијата. И ние ќе влеземе, се плашам, во друг тип на сценарија, ова што се случува можда и во еден добар дел од светот, па и во многу подемократски земји од Македонија. Тоа ќе донесе една неизвестност, ќе донесе еден песимизам кој ќе продолжи, тоа ќе ги заслабне сите демократски институции и позиции во општеството. Ние по пат на улица дојдовме до овој резултат и не сум сигурен дека ако после две години улица дојдовме до овој резултат, дека од тука натаму пак улицата нешто ќе може направи, ќе продолжиме да тонеме. Каде ќе биде излезот, ја не сум спремен да прогнозирам и не знам да ви кажам. Но знам дека во тој случај демократијата ќе слабее. Кој систем ќе дојде наместо демократијата и кој систем ќе продолжи да функционира, да не влегуваме во некакви историски паралели и така натаму, многу пати сме зборувале, но нема да биде пријатно. Но, знаете како е, и многу поголеми народи, гласачки, граѓани, држави и така натаму, и од Хрватска и од Македонија правеле глупости во својата историја. И потоа им требале генерации за да ги поправат тие глупости, па зашто би била Македонија, може би и исклучува. Наш премиер е завршил затвору. Били сме джосно. Како се чувствува еден легалист, еден правен експерт, кога се спомнува улица толку многу пати во кратко време? Тоа е супер кога би функционирало тоа кај нас, но за жал таа улична демократија не вроди со тоа. Јас исто со оглед на тоа дека сме до чекор до официалните резултати од изборите, не би прогнозирала, но само би кажала дека невладиниот сектор мора да остане критички расположен спрема сите што и во иднина ќе бидат на власт. Слушате, голема енергија се покрена во Македонија. Така. Дури ова што го разговарам и оваа неизвестност, може би за прв пат после многу години, власта не знае дали ќе продолжи да биде власт. Таа енергија се гледа во обществото, ќе причекаме некој саат да видиме дали тоа дошло до ниво да донесе до промена. Но, знаете како, јас тоа не би го подценувал на која било страна да сум на изборниот резултат. Со овој траг на оптимизам кој сепак провера во твоите зборови во последна минута, јас би сакал да го затворам првиот панел кој го организиравме веднаш по изборниот ден во Република Македонија. Со нови содржини ќе се појавиме за кратко, предпоставувам за помалку од еден час. Во тоа време се разбира нашиот аналитички тим
ќе продолжи со сумирање на резултатите доколку имаме уште некој извештај и уште некоја статистика да споделиме со јавноста, секако дека тоа ќе го направиме. Hvala.